По опозицијата и председателот на државата Ѓорги Иванов му стави до знаење на премиерот Зоран Заев дека и во случај да помине референдумот, сепак нема да го подржи договорот со Грција. Ваквото објаснување на Иванов е резултат на изјавите на Заев дадени во интервју за грчката телевизија РТ, кој рече дека добил сигнали од Иванов дека ќе го подржи договорот доколку тој помине на есенскиот референдум. Тоа денеска го добиваме како порака дури од председателот на државата, господинот Ѓорги Иванов, дека ако референдумот е успешен, секако и тој ќе ги подржи и договорот со Грција и сето она што е следна фаза, а и опозицијата исто така. Остар деман пристигна од кабинетот на шефот на државата. Најстроги демантираме лагите изнесени од председателот на владата на Република Македонија Зоран Заев во интервјуто за грчката телевизија РТ, дека председателот Иванов ќе го подржи договорот со Грција. Председателот на Република Македонија не прифаќа договор на штета на македонскиот национален идентитет и на штета на интересите на Република Македонија. Премиерот за грчката телевизија изјави дека има шанси најавениот референдум да се одржи на 23. Или 30. септември или пак на 7. октомври. Инаку, се уште е неизвестно уште колку долго председателот на Собранијето Тала Џафери ќе чека за Иванов да го подпише законот за употреба на јазиците и договорот постигнат за Грција за решавање на спорот за името.